Во Виница ќе се гради нова технолошко-индустријска развојна зона. Локацијата е местноста викана Поповец, покрај патот за Штип. Оваа зона ќе биде нешто помала од останатите вакви зони во Штип и Скопје. На овој начин, во Виница ќе се привлекуваат странски инвеститори. Наспроти постоечката индустријска зона, каде домашни инвеститори отворија своји производствени капацитети. Дирекцијата за технолошко-индустријски развојни зони објави уште два огласа за избор на компании што треба да изработат комплетната проектна документација за технолошко-индустријските развојни зони во Делчево и Берово. Зоната во Берово ќе се гради каре магистралата за Пешчево, додека во Делчево избраната локација е Милково Брадо. Понудите треба да се достават до крајот на месецов, пошто ќе следува период од 8 месеци за изготвување на документите за уредување на локациите во и околу новите индустријски зони. Последните неколку месеци започна изградбата на технолошко-индустријско-развојната зона во Струмица, Гевгелија и Тетово, а се одвиваат активности за изготвување на проектната документација за едната зона во Радовиш. Последниот период ќе се работи на подготвување на инфраструктурата за технолошко-индустријско-развојни зони на одбрани локации во уште неколку градови во Западна Македонија.